Седум нови детски градинки ќе бидат пуштени до крајот на годинава, истакна денеска премиерот Груевски. Пет се пуштени во употреба од почетокот на оваа година, а досега во изминатиот период се изградени и отворени 39 нови детски градинки во поголем број на општини. Крајот на оваа година вкупно 46 нови детски градинки ќе бидат пуштени во употреба. Од аспект на згрижување на деца од 3 до 6 години, возраст која што е вообичаена за одење во градинка, можам да кажам дека во минатото, пред да се почнат овие активности, нешто малку над 10% од децата на оваа возраст има можност да се згрижат во градинки. Сега веќе тој процент нарасна на приближно 40, значи приближно практично 38,5%, што за неколку години е значителен раст. Премиерот Груевски денеска присуствуваше на стартот на изградбата на нова спортска сала за домот за деца без родители 11 октомври. Инвестицијата е 28 милиони динари. Салата ќе биде градена по европски стандарди, а ќе биде наменета за мал фудбал, кошарка, ракомет, гимнастика, пинг-понг. Од денеска официјално почна градбата на нова спортска сала, која што ќе биде на располагање на оваа институција, за штитениците на оваа институција. На тој начин децата ќе може да спортуваат во текот на целата година. Салата е со димензии 40 на 20 метри, така што има димензии колку што треба да има една спортска сала со сите потребни придружни содржини. Ќе биде градена отприлика околу една година и ќе биде на располагање на децата. Досега во Македонија се изградени 33 спортски сали, 50 фудбалски игралишта, 53 тениски терени и 53 повеќе наменски игралишта. Изградбата на оваа спортска сала ќе заврши за една година.